Остров на смртта. Шокантна вистина зад експериментите со антракс. Во 1942 година научници го користеле островот Грујнард во Шкотска за тестирање на антракс како оружје во проектот наречен Операција Вегетаријанец. Точните детали за она што се случило на островот се појавија во 1997 година, кога филмот снимен од војската беше декласифициран. Прикажани се експерименти спроведени со озлогласениот антракс со кој Британија сакала да се вооружи за време на Втората светска војна. Проектот бил наречен Операција Вегетаријанец. Во летото 1942 година војската го купила ненаселениот остров и им забранила на локалните жители да пристапуваат до него. Воен тим под надзор на истражувачи почнал да спроведува застрашувачки експерименти. Користеле добиток донесен на островот за да ги видат ефектите на антракс. Резултатите биле ужасни. За неколку дена по изложувањето, овците почнале да покажуваат симптоми и брзо умирале. Проектот продолжил до 1943 година, а војската го оценила како успешен. Последиците од Операција Вегетаријанец биле катастрофални за островот. Антраксот е многу отпорен и може да преживее со децении во почвата. По војната деконтаминацијата била тешка, а островот останал под карантин до 1990 година. Со серија хемиски третмани Грујнард конечно бил прогласен за безбеден, но мрачната историја на овој остров останува предупредување за опасностите од биолошкото оружје.